Основни елементи на филмскиот јазик. Филмот, како и секоја уметност, односно медиум, има свој јазик со своја граматика и правила преку кои може да раскаже приказна, да долови одредена емоција, дури и да претстави идеја. Можеме да направиме една груба аналогија на филмскиот јазик со основните единици во литературниот, односно говорниот јазик. Квадрат, фрејм со букви, кадар со збор, сцена со реченица и секвенца со пасус. Иако не најбитна, фрејмот, односно рамка, квадрат, е најмалата основна единица на филмскиот јазик. Како што кажавме минатиот час, во една секунда од филмската лента има 24 квадрата, односно фрејма. Кадарот е непрекината подвижна слика помеѓу два реза. Тој е основна единица на филмскиот јазик, кој би бил аналоген на зборот во литературата. Како зборовите што се групираат во реченици и пасуси, така и кадрите се групираат во сцени и секвенци. Сцена е низ од кадри чие дејство се одбива на едно место во одредено време. Со промена на местото на дејството, најчесто се менува и сцената. Сцените, групирани логички и идејно, создаваат секвенца, односно пасус. Како и секоја реченица, и филмската реченица може да биде едноставна, проста и сложена. Така имаме филмови составени од стотици и илјадници кадри, а имаме и филмови каде филмската сцена, па дури и целиот филм претставуваат еден кадар. Примери, сцената во Олд Бой на Чан Вук Парк го прикажува О Дае Су како се бори со над десетина противници во еден кадар кој трае скоро 4 минути. Видот и значењето на кадарот што го користиме пред се зависи од контекстот и тоа што сакаме да и го пренесеме на публиката. Значењето на филмската реченица, нејзиното специфично значење во контекст на приказната, ќе стане јасно дури кога ќе се вметне меѓу други кадри, односно реченици.